Добродојдовте во Симал Едукација, математика, основно образование, девет одделение по Кембридж, работна тетрадка, тема 6, лекција 1, квадратни и кубни корени. Одиме директно на задачи. Поентата е значи, да знаете ориентациону да определите колку изнесува квадратен корен или кубен корен до едно децимално место. И да знаете постапката како се доаѓа до тоа. Одиме значивна задача. Корен од 45 треба да најдете до едно децимално место. Прво треба да одредите колку 45-ката помеѓу кои два полни квадрати се наоѓа. Помеѓу 6 на квадрат, односно 36-ката и помеѓу 49. Значи тоа е 7 на квадрат. 6 на квадрат е 36, а 7 на квадрат е 49. 45-ката значи се наоѓа помеѓу 36 и 49. Овдека на празното место ставате 49. Понатам, кој ќе извадите корен од 45, а тоа го барате вие, треба да се наоѓа помеѓу кои два, помеѓу корен од 36, а тоа е 6-ката, и помеѓу корен од 49, а тоа е 7-ката. Значи, корен од 45, вазе се наоѓа помеѓу 6 и 7, помеѓу целите броеви 6 и 7. Е, сега остана уште да се определи децималното место. Корен од 45 е поблиско до 49, затоа што е одалечено само за 4, така 45 до 49 имате 4, а до 36 е подалеко. Затоа стои поблиску до 49, отколку до 36, према тоа и квадратниот корен ќе биде поблиску до значи, седмицата, а не до 6-ката, и затоа сум земал 6,75. Значи, можете земете 6, некој ги земе 6,6, некој 6,7. Тука веќе, во зависност од колку е поблиску, до седмицата, толку овдека одите колку 49-ката е поблиску, значи 45-ката е поблиску до 49-ката, толку поголема вредност овдека земате према седмицата. И обратно. Значи, повторно иста задача, само со различни броеви. Значи, треба да најдете корен од 10. Еве постапката. Корен од 10 се наоѓа помеѓу 9 и 16 полни квадрати. Значи, 10-ката е помеѓу 9-ката и 16-ката. Е сега, корен од 10 е помеѓу 3 и помеѓу 4. Зошто? Ако извадите корен од 10, тогаш ќе овде вадите корен. Корен од 9 е 3, а корен од 16 е 4. Значи, корен од 10 ќе ви се наоѓа помеѓу 3 и 4. Е сега, 10-ката е поблиско 9-ката, така да и корен од 10 ќе биде поблиско до 3. И корен од 10 е, сум земал ориентационно дека е 3,25. А ако удрите на дигитрон, ќе видите дека корен од 10 е 3,162. Под Б, 22-ката е помеѓу 16-ката и 25-ката. Корен од 22 е помеѓу 4 и 5, затоа што корен од 16 е 4, а корен од 25 е 5. 22-ката е поблиско до 25-ката, па корен од 22 ќе биде поблиско до 5. Корен од 22 јас сум го земал 4,75. Тука веќе на крај, кога е, одлучувате колку вие ќе земете, значи, и колку ќе бидете точни, ќе проверите со дигитрон. Корен од 22 е 4,69. Значи, јас сум земал 4,75, а точната вредност е 4,69. Приближната вредност пресметана со дигитрон. Корен од 75 е помеѓу 100 и 121. Корен од 75 е помеѓу 10 и 11. Корен од 105 е поблиско до 100-ка. 105 е поблиско, корен од 105 е поблиско до 10. Корен од 105 сум го земам 10,2. Со дигитрон ако пресметате, значи 10,246. Значи тука некаде сме. 31 на квадрат се бара да пресметате. Еден број на квадрат кој ќе се за да се пресмета треба самиот со себе да се помножи. Значи 37 по 37 добивате 961. Значи 31 на квадрат е 961. 32 на квадрат е 1024. Користејќи добиените резултати, да пресметаме колку е корен од 994. 994 се наоѓа помеѓу броевите 961 и 1024. А корен од 994 ќе биде корен од 961, а тоа е 31, или корен од 1024, а тоа е 32. Значи, корен од 994 ќе се наоѓа помеѓу броевите 31 и 32. Бидејќи 994 е поблиско од 1024, така и корен од 994 ќе биде поблиско до 32. Јас сум земал дека корен од 994 е 31,6,
Значи, а ако удрите со дигитрон да израчунате, тоа е 37,527. Дополнили следните чекори за пресметување на трети корен. Сега одиме на постапка за вадење на трети корен до едно децимално место. Значи, корен од 118 е помеѓу кој полн куп? Помеѓу 64 и 125. Зошто? Затоа што 4 на трета е 64, а следниот нареден поголем, 5 на трета е 125. А 118 е помеѓу 64 и 125. Значи, трети корен од 118 ќе биде помеѓу корен од 60, трети корен од 64 тоа е 4 и трети корен од 125 тоа е 5. Значи, тука ги запишете 4 и 5. 118-ката е по-близко до 125-ката, отколко до 64-ката. Тук ги запишете така по-близко 125, отколко до 64. И трети корен 118 е приближно, но вземал 4,8. И сега постапката за вадање на трети корен, значи со прецизност до едно децимално место. Значи трети корен слично се вади како квадратен корен. 24-ката се наоѓа помеѓу 8 и 27. Према тоа, трети корен од 24 ќе се наоѓа помеѓу двојка. Зошто? Затоа што трети корен од 8 е 2 и трети корен од 27 е 3. Значи, трети корен од 24 ќе се наоѓа помеѓу 2 и 3. 24 е поблиско до 27, така да и трети корен од 24 ќе биде поблиско до 2,8. Ќе биде поблиско до 27, јас сум земал дека трети корен од 24 е приближен до 2,8. Ако пресметате се дигитрон, тоа ќе добиете 2,884. На аналоген начин се пресметуваат и останатите два, овдека што се под Б и под В. Значи, уште еднаш кај ќе нагласам, значи, јас не се согласувам со оваа постапка на вадење на приближно вадење на корен, затоа што е многу поушална и непрецизна. Значи, многу подробно би било да знаете како се вади пешки рачно корен. Али и тоа не е толку битно, значи секојаш понатаму видена најверојатно ќе работи само со дигитрон и ќе вадите корени со дигитрон и скоро никогаш нема да вадите рачно корен, покотоа не трети, па и квадратен. Значи битно вие да од вас се бара да знаете постапката, да научите постапката и ова постапка да ја применувате.